Во неделата наутро, службеници на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај спровеле акциска контрола, во која го контролирале нивото на алкохол во крвта кај возачите. Контролирани биле 24 возачи, од кои 10 се алкотестирани. Само еден од возачите управувал под дејство на алкохол и заради тоа одземена му е возачката дозвола, а изготвен му е и платен налог. Платни налози изготвени им се и на двајца возачи за немање дозвола и за давање на возило на друго лице. Покрај ова, изготвени се и две покани за наплата на глоба за некористење светла и неносење дозвола. Ваква контрола во исто време реализирана е и на гостиварското подрачје. Алкотестирани се 12 возачи, од кои еден бил алкохолизиран и ќе се соочи со платен налог и соодветна глоба. Глоба ќе треба да платат и уште други тројца возачи кои биле опфатени со контролата заради констатирани различни пропусти и недостатоци. Засилени сообраќајни активности Секторот за внатрешни работи Тетово планира и за наредните летни месеци, зашто се очекува поголема фреквенција на возила на подрачјето, особено во јули.